По минатонеделните инциденти во Македонското собрание, вчера вечер во Кичево продолжија масовните протести во организација на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Никој нема право и нема да му биде дозволено да го крши Уставот и да замислува дека незаконски ќе избира претседател на Македонското собрание, истакна пред Кичевчани Даме Силјановски во име на иницијативата. Граѓаните со цврста порака за нови парламентарни избори. Пред неколку дена се случија нелегитимен избор на претседател на собранието надвор од деловникот. Нормално, деловникот има свои правила на однесување и закони кои не се почитуваат тој ден. Добивме наводно некаков нелегитимен претседател и ние не се согласуваме со него и со сите такви постапки. Поддржуваме избор на претседател според деловникот на собранието, кој ќе биде изгласан во една нормална атмосфера, кај што ќе можат со аплауз да го пречекаме сите новиот претседател, не на ваков начин, со хаос и со насилие од одредени парламентарци наши таму. Во моментов, значи, во моментов и во иднина продолжуваме со активностите на нашата иницијатива за заедничка Македонија, продолжуваме, значи, се до исполнување на нашите барања, главните се одржување на вонредни парламентарни избори. На тие избори, доколку добијат, ние први ќе им честитаме и секако ќе им честитаме и ќе продолжиме да живееме во заедничка Македонија, како што сме живееле и досега, а не на ваков начин, со едно насилие од нивна страна, што беше директно предизвикување на мирните луѓе пред собранието, кои не дозволија на тој начин да се работи во нашиот парламент. Побарана беше одговорност од сите што се обидуа да извршат државен удар во Македонското собрание и истовремено беше посочено дека овие нелегитимни и незаконски дејствија од страна на одредени политичари нема да се дозволат ни сега, ни во иднина. Протестите продолжуваат секој ден од 19 часот.